Струмичкиот театар има нова претстава. Утре пред Струмичани ќе се одигра премиерата на претставата „Стаклена менажерија“ по текстот на американскиот драмски писател Тенеси Вилијамс. „Стаклена менажерија“ е претстава која зборува за внатрешниот конфликт на човекот околу тоа како живее, а како всушност сака да живее. Во процесот заедно со драматургот работевме врз текстот за да добиеме едно реалистично сценско читање. Во процесот исто така работевме и со психодраматичар и семеен терапевт околу ситуациите и ликовите и трагавме по вистината околу човековата тага и слабост. Во претставата играат четворица актери. Велат дека спојот на искуство и младост и желбата за работа и докажување е тоа што ги прави силни во намерата да ги оживеат своите ликови и да ги направат допадливи за публиката. Бев пријатно изненадена на поканата да гостувам во овој проект, познавајќи го текстот, зашто во овој проект учествувам веќе втор пат. Го работевме некаде пред 23 години, само со друга екипа, друг режисер. И тогаш ја играв Лаура, ќерката, сега ја играм Аманда, мајката. И секоја нова улога е нов предизвик. Така што ми беше мило што по втор пат ќе се најдам во овој проект, во еден одличен текст. Ја поканувам струмичката публика да дојде, да види, да плаче со нас, да се смее со нас, заради тоа што ние постоиме за тој последен аплауз. Ние функционираме за вас и ние постоиме за вас. Ве поканувам да дојдете, а подоцна ќе си зборуваме што како се случува во претставата. Не смеам да зборувам пред да гледате за мене и за мојот лик. Директорот вели дека до крајот на 2018 ќе имаат уште три премиери. Малку Националната установа Центар за култура касни со премиерите, меѓутоа тоа е од причина што Министерството за култура касно ги објави програмите и договорите се потпишаа многу касно. Ова премиера беше предвидена за некој период, барем еден месец порано, и се надевам дека ќе доловиме она што струмичката публика го сака, она што театарот сака да го направи, и се надевам дека ќе имаме добра премиера и полна сала. Во својот опис на претставата, драматургот Ацо Гогов вели дека претставата „Стаклена менажерија“ е обид за пронаоѓање на точката на вкрстување помеѓу сировоста на реалното и чудесноста на замислените и посакуваните светови. Премиерата на „Стаклена менажерија“ е од 20 часот.